Говорот на првото прашање апсолутно не можам да бидам задоволен затоа. Нам кретари ЛСДМ-с Дамјан Манчевски акузој кретари на комуна со Шкупит Коце Трајановскин се еден буџетин првите на аршам приоритет ка луксин да комодитети на Никола Гуревскит. Ај пиот кретарин Трајановски се сија што е мундр че чутете и Шкупит дај буџет на нејт пр фасадат барок да пр индертими на школаве. Само во следната 2016 година. Ветам на витен е артшам Коце Трајановски планификон та арджај 500 ми евро пар рук хирсе пред селиса партиса ДПМНС, 3 милион евро пар фонтана дэ шеше, 500 ми евро пар проекте дэ фасадата барокот, кур се на та нјетен ко ка планификуар, 374 ми евро та туршме пар проекте лидор ме ефикаситетен енергетик, ветам 750 ми евро пар ндартимен е инфраструктурас комунале, дэ вини рей, ветам 500 ми евро пар индертимен е школаве, салаве дэ тереневе спортиве. До тоа тот шум е нејт сигур ајо че ешт ндар пар ругат хирсе на шешен е ВМРОС, а по проекте пар фасадат. Еде кшилтари опозитас шиптаре на читетин е Шкупит и Дриз Орана тот се еде кът вид буджети еште антишиптар сигур се еде витаве тјера. Ај тот се читети кан дар мо шум пара пар пар кујдесе на мајмунит коко се са пар клемтимин е дитас алфабетит. Кеми пар кујдесен пар мајмунин коко, и цели до тет на копшен за логик, парашивен 8 милион денар, а пар алфабетин на джун шип дит на алфабетит парашивен 2500 евро. Кјо нук дон комент ма те пар рата ксај се аш дискриминус ајо. Пор нга на тетер антар и кшилы та Шкупит дхе и БДИС Чемал Муслиу тот се буджети нук аш дискриминус. Пар шкак се си пастиме кета проект буджет парашиен мјете материале се пари пар гјith чутетин е Шкупит, пар еле пар територот те цилет јан те бануар ме шиптар. Kështu kisha me cekë se vetëm sferën e urbanizmit në teritorin e komunës Qajrë, Butel, Qytorizar dhe Saraj parashihen për projektet që do realizohen mbi 320 milion denar. Për ndryshe, sot në rend të ditës të këshillit të qytetit ishin pyetjet e këshilltarve, kurse interes më të madh zgjoi projekt buxheti për vitin e ardhshëm.